На нашето. Во оваа прилика би сакала да кажам дека живејќи во едно општество во кое корупцијата се смета за тешка болест, која што го попречува владењето на правото, на демократијата, на остварувањето на човековите права, ја руши стабилноста на институциите и ги продлабочува и ги руши корените, моралните корени во нашето општество, присутна е се повеќе, секојдневно, а граѓаните во отсутство на систем на вредности и систем на интегритет, се повеќе ја толерираат и ја прифаќаат како начин за остварување на своите цели. Јас сметам дека ние треба да ги воспоставиме овие системи што ни недостасуваат, да ја развиеме обштествената и личната свест на начин што ќе работиме одговорно, транспарентно, професионално и законито. Јас чувствував лична, граѓанска, професионална, но и морална одговорност да се пријавам на овој прв отворен конкурс за членови на Државната комисија и сметам дека оваа комисија, која што е составена од професионалци, ќе застане на браникот на јавниот интерес и дека, работејќи транспарентно со целокупната јавност, ќе создаде една мокна антикорупцијска сила. Затоа што сметам дека најголемите антикорупционери всушност се граѓаните кои се слободни и со висока свест. Ви благодарам. Практически на председателските избори, дали сте подготвени? Затоа што имате нови задачи во однос на финансирањето на изборната кампања? Па, со оглед на искуството што досега го имаме, јас и членовите, сметам дека одговорно ќе постапиме и ќе ја извршиме задачите. Очекувате ли притисоци во работа? Па сега, нашето општество е такво, меѓутоа ова е еден добар прв чекор, начинот на транспарентниот начин на избор на комисијата и сметаме дека ќе се справуваме со притисоците.